Почитувани сограѓани, почитувани земјоделци, почитувани представници на медиумите. Паралелно со штетните политики за државните национални интереси, оваа ненародна власт продолжува со криминалните политики на штета на граѓаните на Република Македонија. А посебно она што нас не засека, на штета на граѓаните на општина Прилеп. До денес оваа власт не исплати ни денар за штетата од невремето. А веќе самата власт денес прави нова штета на земјоделците. Почитувани земјоделци, денешнава пресконференција е со цел да ве информираме, да алармираме и воедно да го предупредиме директорот на АД Водостопанство за штетата која ја прави. Прашуваме дали од денес, по наредба на директорот Звонко, започна да се испушта 3500 метри кубни вода од Вештачкото езеро во Прилеп, која исклучиво служи за наводнување на земјоделските површини, т.е. на Прилепското поле. Штетата ќе биде голема, како за земјоделците, така и за предпријатието, а сигурно и за животинскиот и растителниот свет. Земјоделците треба да знаат, оти со ова следната сезона, можно е да нема вода за наводнување. Господине Звонко, дали сте размислиле што ќе се случи ако нема дождови и снегови? Како би се наполнило езерот? Што тогаш ќе наплаќа предпријатието кое го раководите? Дали се вистина на информациите кои стигнаат до нас, дека се работи за странска донација од 9 милиони денари, а сте решиле да ги потрошите парите за промена на шибер кој не е ни битен? Ако е така, зарем не мислите дека е најдобро парите да се пренаменат за подобрување на линиите за одводнување и наводнување? Ако сега се испразни езерото, нема теоретски шанси да се наполни до наредната сезона. Ве повикуваме итно да запрете со овој ваш проект за празнење на езерото, а ги повикуваме со своје мислење за ова да се вклучат и земјоделците и екологистите. Во случај да пробате да манипулирате оти ова не е вистина, на наредната пресконференција ќе ги приложиме и снимките на кои се гледа испуштањето на водата. Ви благодарам.